Почитувани сограѓани, почитувани кавадарчани, почитувани граѓани на Република Македонија, во пресрет на двата големи празници со кои што Кавадарци и Република Македонија празнува, би сакал од мое лично име, од името на граѓаните на Кавадарци, од името на Советот, да ви го честитам претстојниот прво кавадарачки празник 7 септември, денот на ослободувањето на Кавадарци, и секако денот потоа, државниот празник 8 септември, денот на независноста на Република Македонија, 8 септември, со кој што се одбележа независноста на Република Македонија. Секако во оваа пригода, на овие два значајни јубилеи како за Кавадарци и Република Македонија, на сите вас да ви посакам добро здравје, успех како на професионален, така и на личен план, да ви се живи и здрави фамилиите и да имаме благодет во наредниот период.